Почитувани, младите се срамат од Заев и малата тесна клика која го брани. Зоран Заев и синоним на антиевропски вредности. Нема аспект од општеството кој власта на Заев не успеа да го урниса и поради кој младите чувствуваат потреба да ја напуштат државата. Владеењето на правото го претворија во самоволје на власта. Правдата ја направија достапна само за оној кој има конекции со власта. Здравството го претворија во луксуз само за тие кои имаат пари, а такви се сѐ помалку. Образованието се обезвреднува, училиштата се претвораат во места за насилство и неморал. Пораката која што власта на Заев им ја дава на младите е дека рекетот, криминалот и корупцијата се единствениот успешен бизнис кој може да го направат во Македонија. Првата асоцијација која Заев им ја дава на младите кога ќе се спомне Европа е принципот евро за вицето. Тоа само уште неколку послушници на Заев од редовите на СДСМ го глорифицираат, затоа што се одлепени од реалноста која ја живеат младите. Тие се гордеат со тоа од кое чесното членство на СДСМ, како и мноштвото граѓани во Македонија, се срамат. Функциите, дебелите хонорари на дежурните адвокати на Заев ги заслепиле и не гледаат дека над 80% од младите сакаат да ја напуштат државата, дека студираат за да заминат во странство, дека имаме огромна невработеност кај младите од 47%, а 140.000 млади се сиромашни. Тоа се поразителните факти кои СДСМ и СДММ нема никогаш да ги признаат и поради кои младите се иселуваат од родната земја за да дојдат до Европа и подобар живот. Ви благодарам.